репрезент, ги следи тие чекори и она што е фокус во моментот, помеѓу другите работи, е темата, комуникацијата насочена кон ESG. Зошто? Сите зборуваме за одржливост, сите зборуваме за sustainability. Ама ESG не е само тоа. Значи, не е само воздухот кој што ние го дишеме, не е само како ќе го исчистиме и како ќе помогнеме. Тука се многу различни работи спреплетени, на кои што компаниите дефинитивно, по мене, ќе доаѓа периодот и во Македонија кога ќе почнат сериозно да се обраќаат. Зошто? Ние имаме предност да гледаме како, да речеме, и регионот функционира. Можам да кажам дека Србија е неколку чекори пред нас и она што го гледаме кај колегите во Србија, како ова се комуницира, веќе компаниите таму сериозно доаѓаат и велат, како што мене ми е потребен стратегија за корпоративни комуникации, мене ми е потребна стратегија и за моите ESG напори кои што јас вложувам во компанијата и за кои што сакам и рапортирам, известувам и за кои што сакам да зборувам.